Прво сакам да кажам за Иван Ексер дека направи супер добра организација, кој што заедно влеговме во оваа приказна да направиме некој тату семинар на Балканот кој што сега не беше виден на вакво ниво. Со ваков тим, кој што го планираме овој тим да го представиме во некое друго име, кој ќе ви го откријам само насловот дека ќе биде Vortex Art Collective. Мислим да смо постигли еден веома добар резултат што се тиче едукација нових неафермисаних мајстора и афермисаних мајстора кои не се достигле некој совршенство во тоа што желе да постигнат. Што се тиче тату скупување, ја мислам дека е нешто најпрофесионално што икад било во Србија. Семинар дефинитивно ќе имат неки ова јак импакт, ќе како подеден овој први семинар во Србија. Надам се да ќе и други мајстори из региона да препознају тоа и да кренемо некако да се уединиемо и да градиме ту некако сцену на што веќи могуќи ниво, ќер ако у свету се тоа иде тип топ, зашто не би код нас. Нама у нашем поднеблју баш фали овако нешто, да би се луѓи информисали, да би се луѓи подигли на неки бољи левел. Зашто е мене, например, битно што е ту више тату уметника. Они сви имају свој начин рада, слажу се у многим заједничким стварима, али свакој има свој начин како да дође до једне исте ствари. Самиот семинар е организиран много професионално, на много високо ниво. Целија екип беше доста добре структуриран, де направиха всичко да е да без многу мислење, всичко вървеше по план, всичко беше. Студентите бяха също доста заинтересовани, те задаваха въпроси, получаваха адекватни отговори и накрая се получи доста приятна атмосфера в тези три дни за работа. Ми беше много приятно и се надявам се видим много скоро на всяка лепак. Люди су пре свега се потрудили да се што боље упознају, да касније и сами измеѓу себе разменјују искуства. Видим да су сви учесници баш доста задоволни, да су се добро дружили, остварили добру комуникацију са предавачима, да су активно учествували и да су им утисци изузетно позитивни, јер су се пре свега, мислим, први пут упознали са неким стварима и питали неке ствари које можда до сада нису имали кога. Семинар е супер, свиѓа ми се пошто има многу луѓе, се дружимо, сите споделуваме своји информации од кои што и ние учимо од некои, сите сами од себе си учимо. Ето има колеги кои што специализирани за боја, кои за кавера, кои за black and grey, така да има што повеќе да се научи. Кога сам видел тај семинар да ќе биде, да биде и кога сам погледал са целу ту палету уметника кои ќе да биду ту на томе семинару, за мене било ту вау. Ни едно питање не е останало неодговорено. Да узеле се си времена, покажале начин на тело, на своме раду како се тоа ради. Овај семинар јако значи за ову средину, затоа што е мене се чини и први кој се организува ту во Србија, у Белграду. Ивана сам први пат срела на конвенција у Белграду и одушевила сам се неговим радом. Свиѓа ми се та негова енергија, добар е предавач, добар е изгледа и друг. Иван е стварно овај, поред тога што е велики мајстор, велики пријател, јако е искрен. И стварно овај, не сам видел дуго да се овако некој бори за сцену. Значи, било е крајнје време да се овако нешто направи у Београду, т.е. у Србији, захвалјујќи Ивану Ексеру. Значи, успеје да изгура тако нешто. Човек шта год узме да ради, он је успе у томе. Значи, много екстремен. Јел се боли? Ништо. Лаганец. Па ништо јадеш? Па нисам ќе ти помогам, друже, затоа што... Па што си спричал? Па што си спричал? Па ја би с ними сте за пријатели.
Ovo sve iz početka jedna. Hoćeš ti prvi, ja pripredu. Ovo je super stvar jer se novi majstori koji nisu afirmisani, tj. Imaju priliku da vide ozbiljne tu majstore, da ih čuju, da sami vide šta njima više odgovara, da kasnije to primene i da se pronađu u svemu tome. Da, više majstora, više stilova, tako da mogu da pronađu koji njima stil više odgovara. Tako je. Tako je. Generalno je dobro da se sve odigne na više nivo, tako da mislim da je pun pogleda. Nadam se da se vidimo još jedan put, da se družimo, ne još jedan put, još 100 puta ovako da bude. Hvala Ivane, Pedi, cijela ekipa, Kralj Stamenkovic, Miroslav Pavlovic i Mare i svi.